Първомайската излетничка традиция изчезнува. Традиционалните излетнички места са все по-празни. Първомайската скара исто така. Излетниците не много разположени за разговор. По-възрастните го имаат отговорът. Защо? Тоа што народот си бега, ойде преко граница. Ойде аз и на друго место. За Гръция, за Бугария. Па некъде и на друго место. Сега некако го гледам, некако иде се нематериално, да се негде отиде далеко, да се после похвалиме дека сме биле или што сме радели, што сме пиле. Носталгијата за едно убаво мајско празнување се уште живее во меморијата на возрастните. Дека таа песна од Гевгелија до Триглава, до Јадарно Југославија, добар живот, добри пари, добро располагаме. Сега се стеснато. Тие што имат, нека имат. Тие што немат, нека лапат муѓи. Исто и сега има излетници, само повеќе по вилите одат. Не на отворено место, кое на време ние шо одеме. И пред тај ден идеме, шатори поставяме, јагниње печеме, беше ефтино. А сега малко друг, не знаеш кој каде оде. Се живееше за тај празник да дојде, да се собереа народот, работниците да прослава, да се, и се организираше некако организирано, беше и од државата беше организирано. Рече кувањата, не само не е работа во пиењето и јадењето, него дружењето. Дали излетот во природа е потреба или не? Стварно беше потреба да се одмореме. Не е тоа мода. Ама тогај се почитуваше работничкото право. Ја тогај работник кој имаше се права да се одморе и за работа, и парички се взимаше се. Освен сеќавањата за едно убаво време и традиција, за нашите соговорници парите се битниот фактор зошто новија ливади се поредко се забележува чадото од првомајското празнување. Излетници нема сега, стандардо е опаднат. Парите сиромашија е. Секое време си носи своја особености. Сега морските дестинации и викенд седенките се замена за она што своевремено со нетрпение се чекало, за да се одбележи овој ден во природа со се она што е најнеопходно за пристоен првомајски пикник.